Недостигот на паркинг места на Попова шапка предизвикува колони возила долги и по 5 километри. Возилата мораат да чекаат долго за да најдат простор за паркирање. Колоните, особено преку викенд, се и по 5 километри. Ова се некои од снимките од вчерашниот ден. До 2000-та година функционираше жичарата која од Тетово водеше до Попова шапка. Но во текот на вооружениот конфликт во 2001-та година таа беше оштетена. Повторната изградба на жичарата е ветување дадено од 2002-та година, но до ден денес се и уште нема проект. Во сообщение за ТВ-21 во врска со оваа проблематика од Обштина Тетово, велат дека жичарата не е во нивна надлежност, но сепак се залагаат за решавање на овој проблем. Градоначалникот на Тетово Билјалка сами ги покани за соработка целиот граѓански сектор, централната власт и сите граѓани кои сакаат да придонесат за доброто на граѓаните, за да се состави детален урбанистички план за Попова шапка, со цел да се реши еднаш за секогаш проблемот со сообраќајниот хаос. Следните денови градоначалникот Касами ке почне со интензивни состаноци за пронаоѓање решение, иако жичарата не е во надлежност на општината, но ние се залагаме за наоѓање на заедничко решение со сите чинители. Инаку, по новогодишните празници, многу граѓани ја избраа убавината на шара за да ги поминат последните денови од одморот. Повеќето посетители се од земјата, но има и посетители од регионот, главно од Косово. На располагање на туристите оваа сезона е и 600 седот.